Денес е голем празник за Република Македонија, 11 октомври, започнување на антифашистичката револуција или, како го викаат, втор Илинден. Задоволство и чест е да се биде прилепчанец на овај ден, бидејќи антифашистичката револуција и првата пушка почнала токму од нашиот град, од градот Прилеп. Прилеп дал најмногу жртви за време на таа народно-ослободителна војна, ги има преку 600 на број, најмногу народни херои и градот со право беше прогласен за град херој. Идеалите на таа генерација биле слободна и независна Република Македонија. Целта е остварена, живееме во слободна и независна Македонија, а овие генерации, идни генерации, треба да бидеме сплотени околу зачување на националниот идентитет, суверенитет на Република Македонија, економски просперитет и да однесеме Македонија таму каде што ја е местото, а тоа се евроатлантските интеграции. За многу години да живее Република Македонија. Заложбите на Прилеп, градоначалниче? Прилеп станува една урбана средина, модернизиран град, каде што многу се инвестира. Се инвестира и во областа на инфраструктурата, и во областа на економијата, во областа на комплетно урбанизирање на градот, културно воскреснување на градот и така натаму. Слободно можам да кажам од една перспектива денешна дека Прилеп претставува модерен европски град кој што допрва уште повеќе ќе се развива и пред се економски, со отворање на нови работни места и отворање на нови економски капацитети.